Рекордни цени има зеленчукот овој октомври. Купувачите ваква скапотија на пазарот не паметат со години. Скапо е превише, ама Боже, викате еколошко да јадем, па тоа оште поскапо ќе биде. Порано не е имало вакви цени. Скапи пиперо. Не сум ни правила, ни па мислам да правам. Скапија е и така. Скапото во пари изгледа вака. Добрите домати се со цена од 40 до 50 денари. Пиперот исто така од 40 до 50. Грозјето, што не се случило досега, се продава за 50 денари за килограм. Карфиолот од 30 до 40 денари, ајварскиот пипер кој е на заминување од тезгите се нуди за 50 до 60 денари. Јаболките за 30 и 40 денари и така натаму. Во споредба со лани, цените се повисоки и за 10 до 15 проценти. Многу дождови, многу роба се и фрли, скапеше се, на пример, морков, знаете колку имаме фрлено, и сето тоа се одрази од временските услови. Во Струмица, на пример, се е веќе прибрано, се е обрано, така да и се е при крај. Поради лошата сезона, приносите годинава беа и до три пати помали, а трошоците останаа исти. Оттука и разликата во цените. Освен ова, голем дел од нашето производство завршува како извоз во Бугарија, каде земјоделците за продажба на големо постигнуваат повисоки цени отколку овде во малопродажбата. Сепак, кое поскапување граѓаните ги боли најмногу? Највеќе кај доматите. Тоа претерано, од 50 денара погоре не се спаднале. И плюс тоа уопште не се квалитетни. Не се како некој пат. Два месеца да ги чуваш, камења да манеш, исто како уопште не убави, ни вкус, ни ништо. Пиперо ајварски, за вај период сега. Поскап е, доста поскап. Што? Дупло поскап од лани. Овој вовед на трошоците во последната сезона од годината воопшто не е добар, зашто најтешкото за семејните пари допрва доаѓа.